Шенка Колозова во недела попладне, ви благодарам што сте заедно со нас. Ви благодарам што ме поканите да бидеме заедно. Да видиме видео најавата за Комар си фатил, и тоа кажуваат, и вино, и ракија. Еде, мајко, пилки, не е до толку сега. Не е до толку, малку појке, керко. И вино, и ракија, доста, и... Доста, и да не кажувам за оно другото што е срамота да се кажува. Доста су тие муамети, секој ден везен, едно те исто. Остајте ме троа рад. Е, сад си сум се фатил за работа. При толкова пари шума, татко, јас работа ќе фатил. Некој мора да арчи. Шо? Се шо муабет ти беше муабет? Кака ван ни заеден? За парите да ми ги арчиш, што цел живот рмбам бе, за кого рмбам? Сер ми е да направам, за тебе, за сестра ти. Од татка, од деда, парите да ми ги арчиш. Парата, синко, се чува додека ја имаш, од туку, а ќе ја потрошиш, можеш... Не беш што да чуваш, а? Јас реков шо реков. Вие што сакате прајте? Елем, мајко мила, кава! Шенка, имате ли представа кога во средината на 80-та година од минатиот век били започнавте да ги снимате македонските народни представи, дека таа телевизиска приказна еве веќе три децении ќе се гледа на телевизија? Нема. Дури мислам дека сите кога започнавме не очекувавме дека ќе се случи тоа што се случи. За среќа се случи, да остане толку многу долго, да биде сакано и ден денеска, да биде гледано и ден денеска. А сите заедно имаме тука заслуга, мислам, и тие што решиле да ја прават таа емисија, серија веќе недогледно. Мислам дека не очекувавме тогаш, ама беше пресудно што многу бргу осознавме дека има многу добар одјек. Многу често патувавме низ Македонија и се среќававме со луѓе кои што на самиот почеток веќе не препознаваа, не сакаа, не поздравуваа. И тоа може би беше една од причините да се оди понатаму и понатаму и понатаму, само што не ми е јасно зошто се уште. А без царот нема приказни? Има приказни, само не се толку убави. Затоа што беше цар. Вие игравте и мајка, и свекрва, и царица? Така, и ми е драго што во почеток имаше некои отпори кај колегите, па во уредништвото, како тоа истите глумци да играат различни улоги во една... приказна ова, во друга она. Мислам дека публиката тоа го прими бескрајно добро, затоа што веројатно и добро беше направено, воопшто не им пречеше, баш напротив, и ден денеска се слушаат тие, алал да ти е и тоа, и тоа, и тоа, те бива и за ова, те бива и за она. Значи не пречи тоа, ако се има своја мисија, ако е замислено токму така како што е. Според она како е примено кај публиката, не треба јас да се фалам. Тоа ми се само причини да го зборувам ова слободно, дека тоа отиде, може би неочекувано од сите нас кога почнавме, отиде и тоа убаво, длабоко во публиката, во цел свет кај нашите луѓе. Ви имате нешто заедничко со Златко и 20-та стотна пробиште? Да, да, земјаци. Земјаци. Од дека си. Од нашите. Од Добрева не сум. Од Добрева не си. Јас сум од Добрева родена и пробиштим сум пораснала. Да си ги поздравам пробиштипци на пробиштипски. Како беше вашето детство во Пробиштип и во Добрева? Убаво. Убаво. Ние бевме деца на едно време кога не баравме многу. Со малку се радувавме. И очекувавме празниците за да се има тогаш баклава, да се има пита, да се има печено, да се има може би подарок, може би чевли, може би нешто друго за празник, за Великден, за 1. мај, за било што да се отиде на излет. И мислам дека тоа немаштијата не е секогаш толку страшна. Не дај Боже да си гладен, гол и бос и да ти студи. Ама мислам дека барем тие
Сега никакви задоволства, тогаш беа огромни задоволства за нас. Се радувавме на се, трчавме, бевме многу слободни. А и добри луѓе имате? Добри луѓе, вистина добри луѓе. Исто кот, скоро сите. Можеш било каде да тропнеш, да влезеш и ден денеска да те причекаат. Како во добрите ликови од македонските народни да, приказни. Да, да, тоа што некогаш било. Без страф сме останувале ноќе, сме се шетале по планини, сме береле цветиња, сме играле. Никој не помислувал дека нешто лошо ќе му се случи на детето цел ден, си ваму цела ноќ. Убаво, убаво. Тоа се денеска, тоа веројатно младите и не можат да го разберат, не можат да го сватат, живеат сосема друг живот. Во други средини, со други нешта, со овие цел ден вака, што е страшно, според мене. Затоа што се отуѓуваат, не знаат да се дружат, не знаат ни да се скараат, ни да се сакаат меѓу себе. Белки не сум толку во право. Така, ќе ни кажете повеќе за вашата дружба, јас само би сакала да им кажам на гледачите дека Хамилтон, Луис Хамилтон е светскиот првак во Формула 1. Луис Хамилтон, навивав за него цела сезона, 11-та победа во оваа година во трките од Формула 1, секоја чест за втората шампионска титула на Луис Хамилтон. Со Ѓорги, како се запознавте? Од истиот град бевте или? Не, не. Многу, многу оддалечни места. Веројатно тој не знаел кога бил малечок за моето место, дека постои ниту јас за неговото. Тоа е од Богданци, јас сум од Пробишти, за да биде појасно, иако сум родена во Добрево. Добрево, а не Добрево. И во тоа време имало библиотека во Добрево? И библиотека, и сладкарница, и ресторан, и дневен печат, и се имаше. Познати сте по тоа дека сите книги скоро ги имате прочитано од библиотеката? Сите не, ама читав многу, читав и премногу читав, бидејќи немало кој да ме упати, сум читала и литература која што доволно не сум ја разбирала за таа возраст. Ама читав многу, многу читав. Читав доскоро, додека не ја заборев азбуката. Сега веќе сум ја заборајала. Имаше библиотека која што и во Штипко го отидов во театарот таму, па драмската литература, затоа што велегов во театарот и драмска литература ме интересира, драматурзи, писатели, драми што пишувале, а тоа се чита многу по-лесно и по-бргу отколку роман. И ги враќав многу често за еден и за два дена, или кога ти ги читаш овие или само ги земаш и ги враќаш. И така, се во своје време. Колку мислите дека изминати во неколку години ги изгубивме тие архаични колоритни зборови од нашиот израз? Моите архаични колоритни. Ги изгубивме? Им треба и архаичните, превод на... и колоритните. Им треба... Тоа значи дека на децата би им требало превод за македонски народни приказни. За жал, и на нас ке ни треба превод уште малку да ги разбереме нив. Ако некој иде непрестанно у род шоу, а Апсана... не знам, јас не знам што е род тогаш шоу. Тогаш Апсана не ни гини. Апсана е затвор. Така викаш и царот. Да, ама тоа е турски збор, кој што останал овде. Ама... да непрестано нешто да аплицираме и род шоу да правиме и не знам бенчмаркови, да не се повторувам, веќе сум себе на себе сама здодевна на таа тема, а ако ме чепне некој таму, јас не знам да престанам. Да се одмориме тогаш со музика, може? Да се одмори.